вчера, искрено да ви кажам право, бев тръгнат на кај Олимпија център, Олимпија Айнкауф центрам, затоа што тоа ми е тука во близи на кај што живее тетка ми, на некој 7 километар. Имав порачки од мајка ми да купам нешто. Меѓутоа, во последен момент се премислив и си реков да е малку да прошетам по центарот. Тргнав према Хаубанов, отидов во трамвај према Пасинг, меѓутоа ми јави браточетката веднаш да се враќам дома. Случајно се најдов во најголемиот метеж на Хаубанов, кога беше евакуацијата, и благодарение на ова навистина многу спремна полиција, која што сите еден по еден не спроведуваше надвор од железничката станица во таа голема паника, затоа што беше навистина многу страшно. Не ставија сите пред полициска станица, демек таму сме биле најзаштитени, и потоа дојдоа да ме зема затоа што веќе не функционираше никаков јавен превоз. Немаше со што да се вратам дома, дојде браточетка ми, храбра. Многу храбра беше, затоа што во тој голем метеж, кај што немаше ни простор да се помине од полиција, дојде, ме зема, се вративме дома и сите информации потом што ги слушавме тука на вестите во преносот во живо што беше, е дека не биле тројца, бил само еден напаѓач, најверојатно некој граѓанин на Германија со германско државјанство, меѓутоа иранчанец од Иран. Мотивите се уште не ги знаеме, затоа што и тука се уште не е официјално потврдено кои се неговите мотиви. Меѓутоа, знам дека само има 9 жртви, со самиот тој кој што демек се самоубил, 10. Тоа се моите информации од тука сега за сега. Каква е состојбата изутринава во Минхен? Се смири ли тензијата? Како е по улиците? Сега за сега е мирно. Иако доцна синок е некаде до 2,5-3 часот наутро кружа хеликоптери, затоа што, пак ќе ви речам, тука сум во близина на Олимпијан Кауф центром, се слушаше нон-стоп, се слушаа полициските возила, брза помош, пожарни нормално, најверојатно беа во потрага под други терористи, да не е случајно ги има. И сето ова, мислам дека најголемата паника дојде во моментот, затоа што нели пред некои се 3-4 дена имаше друг напад во ВОЗ, на иста територија на Байерн тука, и најверојатно затоа и паниката кај граѓаните беше многу на повисоко ниво. Од она што и ја најмногу се исплашив синоќа беше дека наводно терористите, тие што пукале, биле неонацисти кои што пукале во муслиманите. Тоа и беше и првичната информација што полицијата ни ја кажа во метрото, дури чекавме да излеземе надвор.